Овој викенд во организација на Велосипедската федерација на Македонија, Агенцијата за млади и спорт и Велосипедскиот клуб Енерџи ќе се одржи трката Трофеј Кале. Сениорите трката ќе ја возат со 15 круга, јуниорите 12, мастерс 10, кадети 8, а во женска конкуренција трката ќе се вози во 7 круга. Стартот на истата е во недела во 11 часот. Право на учество имаат сите регистрирани велосипедисти под капата на федерацијата, а трката ќе се вози по правилата на УЦИ и Велосипедската федерација на Македонија. Велосипедската трка Трофеј Кале се бодува за ранг листата на федерацијата, а Велосипедскиот клуб Илинден од Прилеп ќе учествува со неколку своји натпреварувачи во категориите Мастерс и У13. Фудбалската федерација на Македонија и УЕФА во насока на подобрување на квалитетот во женскиот фудбал во земјава уште еднаш се вклучуваат во заедничкиот проект за развој на овој сегмент од фудбалската игра. За таа цел и овој пат во проектот Развој на фудбалски тренери жени, ФФМ и УЕФА се договорија да финансираат жени тренери кои се заинтересирани за едукација за добивање на УЕФА Б диплома. Во склоп на оваа акција, УЕФА ќе ги покрие трошоците за курсот и спортската опрема, додека ФФМ ќе ги покрие трошоците за сместување и едукативни материјали. Рокот за доставување документи за кандидатките кои имаат возраст најмалку 22 години и имаат 4-годишен стаж како сениорски играч најмалку е заклучно со 21 септември 2018 година до Центарот за едукација на Фудбалската федерација на Македонија.